Видете, ние на записник поставивме прашање дали од страна на судскиот совет постојат било какви пречки до сега, а веројатно и понатаму во процесот ровер кој што би го ограничиле правото законско кој што му следува на господинот Бошковски да излезе 3 месеци пред истекот на казната, значи од казнено поправната установа. На записник, значи сега веќе имаме и евидентен писмен доказ каде што се гледа дека такви пречки не постојат, не постојат никакви ограничувања на кои што се повикуваше до сега директорот на затворот, а за кои што ние веќе тврдевме дека е упатено писмо од страна на судот дека такви пречки не постојат. Истото тоа го повтори сега и председателот на судскиот совет, што значи дека цели 30 дена, практично сега, господинот Бошковски се наоѓа во немилост на директорот на затворот и неговото толкување на законската одредба од членот 206, каде што во став 1 се точно и децидно наведени условите под кои што едно лице излегува во случајот на господинот Бошковски 3 месеци пред истекот на казната затвор. Во ставот 2 е точно утврдено дека со општ акт на директорот на санкции, значи неговиот надреден, се утврдуваат условите со кои што тоа лице може да излезе. Што значи повикувањето на некои си дискрециони права во вид на самовластие кое што сега директорот на управата Идризова го спроведува во однос на господинот Бошковски, според моето гледање и толкувањето на законските одредби, представува само продолжување на тортурата, во овој случај сега психичкото насилство кое што во однос на господинот Бошковски се извршува од негова страна. Не, веројатно не ме разбравте. Значи, зборувам од аспект на овие 30 дена во кои што тој веќе требаше да биде, како што стотици затвореници пред него со веројатно многу послабо поведение врз основа на двата законски услова. Да не повторувам, ставот 1, значи, тоа се законските предуслови, и ставот 2, тоа е општиот акт кој што директорот на санкциите, она што мора да се забележи е тоа дека сме сведоци, дека институциите кои што се надлежни за контрола на спроведувањето на законските одредби во овој момент во Република Македонија не реагираат. Директорот на затворот ниту е сам поставен, ниту пак може сам да одлучува. Секогаш над него постојат одредени надредени лица кои што се должни да вршат увид во начинот на неговото работење. Ниту пак затворениците во казнено поправната установа се лица на кои што немаат никакви права или на кои што законските одредби не се однесуваат. Повелете. Јас ви кажувам дека инстанцата на раководење е добро позната и самиот закон упатува дека општиот акт го пропишува директорот на управата за санкции. И тој е должен да, меѓу другото, значи, гледа, контролира спроведување на неговите акти.